Парламентарни избори 2016. Наредните 30 минути се за Марија Џонс, носител на кандидатската листа на пратеници во третата изборна единица од партијата Левица. Господјо Џонс, добре дојдовте во Канал Плюс. Добро ве најдов и уште еднаш да ви се заблагодарам за поканата. Ние сме нова и доста сиромашна партија, немаме ние пари за политичко рекламирање и секоја ваква присуство во медиумите ние добре дојдено и затоа ви се заблагодарувам. Исто така постојано го зборувам, ова морам да го нагласам. На избирачкото ливче моето име ќе го пишува како Марија Јонес. Јас сум инаков по потекло од Берово, меѓутоа мажот ми е англичанец, тоа е англиско презиме. И кога се правеше компјутерската евиденција во МВР, се користела кириличната самоевиденција и тогаш бев присилена да си го сменам името судски на начинот на кој што се пишува на англиски, за да можам да имам исправни меѓународни документи. И тоа е нешто што засега мал број луѓе, нашата држава и власт, иако сме како земја чувствителни на тоа дека светот не ни го признава името, некако малку како да не запостави нас. Не сме многу луѓе со ваков проблем. Меѓутоа, се надевам името нема да пречи за оние кои... Не, затоа морам да го нагласам, да, дека не имаше, ние сме еве 11 на 11 декември заокружете 11, ние дел од кампањата. Последни сме на листата. Што не ни пречи, мислам. Не или сме последни на политичката сцена, нова партија сме. Последни сте на политичката, на листот, најмлади сте на политичката карта на Македонија и предизвикувате кај политичките аналитичари диаметрално спротивни ставови во однос на вашето постоење. Од утописка идеја, како што дел од нив ја нарекуваат вашата програма, па до големо освежување на македонската политичка сцена. Како вие ја сваќате Левица? Да подсетиме како настана Левица, кои се... Па ние напротив сметавме дека има простор за овие и вакви идеи. Ако забележувате, веќе и на овие избори покрај оние етно теми се наметна и темата на социјалната правда, сега работнички права не баш и затоа сметаме дека го имаме тука се уште просторот, меѓутоа многу повлево отиде агендата и на поголемите партии и тоа нас ни покажува дека сосема сме биле во право, дека ситуацијата во земјата е зрела за повторно согледување на нештата од наш агол. Господјо Џонс, како најмлад политички субјект на политичката карта на Македонија, многу политички аналитичари диаметрално различно, односно многу спротивно го дефинираат вашето постоење. Ве дефинираат како партија со утописка идеологија, меѓутоа и како партија како големо освежување на македонската политичка сцена. Како вие се доживувате во Левица и тоа што Левица потекна од солидарност од Ленка, од Комунистичката партија на Македонија, дел од синдикатите, невладиниот сектор, ви давали основа да планирате долготрајно присуство на македонската политичка сцена, да станете она што многу партии од помалиот блок го имаат во агендата како трета политичка сила помеѓу двата големи партиски блокови. Апсолутно сме тука за да останеме и сметам дека има и тоа како причина да постоиме. Ако забележувате на овие избори, веќе е отидена она за што се дебатира агендата влево на наша страна, многу се расправа за социјалната правда, затоа што не толку можеби за работничките права и затоа сметаме дека ние го имаме се уште просторот тука, ние се нарекуваме партија за работнички права и социјална правда и сметаме дека се наметнува тој дискурс, тие прашања во јавноста и како што рековте, ние не сме формирани туку така, туку сме формирани од луѓе кои што веќе подолги години работеле во оваа област. Ленка како Сдружение за социјална правда, кое што конкретно и директно им помагало на работници со проблеми со работодавачи и покрупно, дури и закони, како оној законот што беше
за здравственото осигурување, кога луѓе заведени во Заводот за вработување ќе завршеа со судски казни, па дури и затвор доколку се повтори делото, а стануваше збор за право на здравствено осигурување, за кое што ние сметаме треба да биде достапно и бесплатно за сите граѓани и жители на Република Македонија. Исто така ни се придружија кога се основавме и некои независни синдикати, старите од Комунистичка партија од Прилеп беа одушевени што конечно добива на актуелност она идеологија за која што тие си ја чувале во последниве 25 години, иако не можела да дојде на сцената. Меѓутоа, Ленка, Солидарност и сега се придружија и многу млади луѓе, кои што ја споделуваат ова, ајде да ја наречам, идеологија, иако сме ние многу отворени, имаме разноразни пристапи кон левичарското размислување и се обидуваме да функционираме во една хоризонтална демократија и сите да ги наметнат оние прашања за кои што сметаат дека се од голема важност. Левица, освен како партија со интересна предисторија, пред да станете партија, нешто што ми паѓа во очи е тоа дека сте различни од другите политички партии и вака визуелно. Самите членови, односно оние најистурените медиумски, имаат појава која не се вклопува во македонската дефиниција за политичар. Джемпер револуција, меѓу другото. Па добро, мислам, зима е луѓе, студии, еве јас доаѓам од Велес денес, имавме пресконференција пред Колска, која што еве не знам колку гледачите во Штип и во остатоков од Источна Македонија знаат што се случува таму, луѓето не добиваат плата со месеци, тие се одржувачи на шински возила, 100 години требаше да слават оваа година, а можеби ќе бидат затворени, а во исто време да странска инвестиција со истата таа ќе покрива истата таа дејност. Се најавува од владата, нас ни е тоа нејасно, зашто систематски се урнисува работата на постоечкото предпријатие за сметка на профитот на некоја си странска компанија. Разбирате, мислам, се е убаво тоа да носите странски инвестиции, ама не за сметка на луѓето. На крајот на краиштата економијата е за да им даде живот на луѓето, а не обратно. Затоа што сме нонстоп надвор на терен, тоа така излезе и потоа, мислам, заедно со нашите следачи, подржувачи, се разви таа джемперска кампања, меѓутоа нас стварно ни треба тоа наму каде што одиме, зима е и студена, меѓутоа да, и јас сум изненадена многу често кога треба да дојдеме на некои дебати, ние доаѓаме со автобус, мислам, тоа сме ние со вака облечени, не е тоа толку намерно, иако јас бев изненадена колку и членови и лидери на исто така мали партии, не на големите, доаѓаат со мерцедеси и со шофери. Свесни сме за таа една, меѓутоа ние навистина не се преправа, ние не припаѓаме во таа одредена класа на, еве да ги наречеме, професионални политичари, иако сметам дека политиката не треба да биде професија, барем во собранието. Собранието е народен представнички дом и сите групи на граѓани и сите класи треба да бидат представени. Токму тоа и сакав да ве прашам, значи како партија рековме сте поинакви од другите, како членови во партијата исто некако имате појава на голема доза на индивидуализам, значи не се, како што кажа, вклупувате во онаа дефиниција и вие сте прва партија, колку јас паметам, која во својата програма планира да ги намали сите привилегии и заработката на идните парламентарци. Па да, зашто сметаме дека е тоа бесрамно. Не можете да им кажувате на луѓето кои одат на работа за 10-12 илјади, затоа што онаа тенденција од која воведовме минималната плата, сите плати некако гравитираат кон минималната. Огромен процент на луѓе, 70-80% од луѓе во Македонија заработуваат до 15 илјади. И знаете, еве и да се надоврзам еден битен дел од нашата програма, кој што многу се дебатираше и од политичари, и од луѓе од економијата, иако синдикатите не беа повикани, оној прогресивен данок. Јас што пред некој ден што реков, тие луѓе се најголемите патриоти, можеби и без да знаат, затоа што тие најголем процент од својот приход даваат во буџетот, во државната каса, за да има за сите. Додека како што им се креваат примањата
како кога стануваат безобразно големи, тие 10 до 12% дали плаќаат во државниот буџет. Така да ние сметаме дека тоа не е праведно, дека е време за една поправедна прераспределба на богатството во оваа земја. И од тука сметаме дека и невкусно е во земја во која што имаме ваква ситуација, каде што мнозинството од населението треба да мисли дека е среќно, дека има работа за толку малку пари, народните представници барем, да имаат толку високи плати, ај можеби не толку и плати, туку такви правилници каде што тие можат да влечат од буџетот толкави големи пари за превоз. Ме разбирате? Дополнителни привилегии. Огромни привилегии. И законот за работни односи. Во законот за работни односи како да не допира до нивните права и обврски. Знаете, во овие последниве 20 и неколку години се одвојува таа една недопирлива класа и буквално тоа се прифаќа како здраво за готово. Ние сме можеби, не знам, втора најсиромашна земја во Европа. Постои тој еден Джини индекс кој што покажува дека разликите меѓу богатите и сиромашните и трендот во светот е тој секаде да се зголемува, меѓутоа кај нас е навистина лош, 44-7, не знам веќе колку е тоа. Тоа значи дека многу мал број луѓе живеат одлично и имаат огромно политичко влијание. Сметаме дека тие имаат огромно политичко влијание врз тоа какви ќе бидат законите во оваа земја и модат нив во прилог, а не на мнозинството луѓе. И ако веќе, како што сметаме дека собранието треба да биде представнички дом на сите во оваа земја, јас не гледам зашто собраниските пратеници мораат да имаат толкави привилегии. Дел од економската програма е и минимална плата на ниво на 15.000 и враќање на годините на стаж како еден од предусловите за одење во пензија. Имате ли така разработена стратегија како ова да стане реалност? Имаме, иако веројатноста ние да ја наметнеме, да бидеме победници на овие избори не е голема, меѓутоа тоа е сепак цел кој која што сметаме дека државава треба да се стреми. Иако ни беше тешко, знаете, кога одредувате, државата треба да одреди минимална плата, признавате дека нешто не ви е во ред со економијата. Морате да ги присилувате работодавачите да ја дадат таа плата која што се смета за некој минимум за одвај достоинствено преживување или живот. Ние имавме и онаа мерка каде што државата како социјална правда, затоа што сме свесни дека постои тоа и вработена сиромаштија постои, на семејствата да им се дополнува приходот во зависност колку членови имаат, за да имаат примања кои што може да водат достоинствен живот. Меѓутоа, многу би ни било подраго кога синдикатите би ја добиле својата моќ, кога работниците би станале рамноправен преговарач во тоа какви се нивните плати и кои се нивните права, затоа што систематски со години на луѓево им се одземаат тие права. Моите другари од партија, тоест порано Ленка и Солидарност, напишаа 2 книги со наслов Обезвреднување на трудот, каде што се наредени сите закони како на луѓето им од право на штрајк, сите може. Многу се неоправдани работниците и тие учествуваат, како што реков, тие се најголемите патриоти, учествуваат во создавањето вредност во оваа земја, учествуваат во буџетот, а немаат никаква моќ да испреговараат нешто. Ме разбирате? Еве сега, например, ние толку губиме од квалификуваниот труд во Скопје, може да се најдат понуди за работни места за заварувачи, за тапетари, од 30.000 и повеќе им се нуди плата, затоа што ги нема. Еве и овде во Штип се пожалија работодавачите дека имаат недостаток на работна сила во шивачката индустрија, меѓутоа јас се уште не чув дека некој им понудил 16.000 дупло, да речеме, плата, затоа што ги нема. Туку некој од нив ги селат бизнисите уште понаисто, каде што има уште поочајни луѓе што не можат да избегаат. Од младата генерација сигурно нема да најдете некој што ќе сака да биде шивачка. Значи, не може само пазарот да го регулира и работодавачот подкрепен со сите закони во негова корист, а овие исто што учествуваат во тој процес да нема тотално никакви
права. И многу повеќе би сакале синдикатите да ја имаат таа сила и моќ, а не државата да им одредува и на работодавачите и на работниците како да се однесуваат, затоа што има стап државата и власта и за работодавачите. Самите се жалат како ги казнуваат со посебно малите и средните претпријатија со огромни несразмерни казни кои што можат само да ги затворат. Значи сметаме ние дека во оваа земја така се наредени и законски. Не зборуваме тука сега нели за сите овие скандали и криминали. Затоа е основано и СЈО и судовите се тука да ги расчистуваат. Јас би се фокусирала на она што со закон е погрешно наместено за да може земјава да тргне напред за сите. Имате ли решение за силен синдикат? Како еве со години синдикатот вели дека се ние труди? Веќе, јас да ви кажам, пред да дојдеат овие полудување со протестите, со аболициите, откако се формиравме и претходно со Ленка сум работела со Повеловата солидарност, која што е здружение на независни синдикати и на вакви здруженија за работнички права и социјална правда. Почнува се случува, дури и во оние што се нарекуваат жолти синдикати, може би челниците се во некаков дослух или контролирани од власта, меѓутоа и таму има синдикалци кои што многу добро знаат во што е проблемот и како би требало да се случи, било да е синдикат на индустрија или на администрација или на здравство. И исто така и членството би им ги посоветувала. Еве да тргнеме и од постоечките закони. Огромен број на членството на синдикатите не си ги знае ни правата, ни обврските, ни што може да направи. Затоа што кога сте, нели, тој посиромашниот, без можност да имате толкова влијание во општеството, солидарноста вие и заедничкиот интерес е тоа што треба да ве сплоти за да добиете нешто. И јас многу повеќе би сакала работнава трудовата класа во земјава да го знае тоа, а ние да им бидеме сојузници во парламентот и на тоа да работиме, сами да си се изборат за своите права и за подобар живот, а не постојано да се власта да се однесува покровителски со нив и во овие избориве да изгледаат нонстоп со некакви ветувања, вака ќе биде и онака. Знаете, јас еве кога бев во единствената селска општина што бев во кампањава во Ранковце, еден постар човек народот вика сака да им продаваш ветер. И тие се свесни дека во грото од ветувањава нема да се остварат. Ме разбирате? Луѓето сакат да слушат убави ветувања, тоа е. А јас сакам да им кажам дека јас до тоа сознание сум дошла. Јас бев влегов во целава оваа работа кога хонорарскиот закон ни го загорчи животот кој што беше неправеден, неосмислен и на моја голема радост покрај наш притисок, но и во соработка со работодавачите го срушив. Тоа е за економскиот дел, барем дел од вашата програма. Во здравствениот сектор планирате тотално бесплатно здравство, бесплатни здравствени услуги. Тоа постои и во капиталистички земји, кај како Англија. Јас таму, како со мажот англичанец, поживеав 2-3 години и добивате осигурување. Мислам, кога ќе влезете во болница, никој не може да ве врати. А кај нас луѓе во затвор, како што реков, ќе завршеа за тоа. Значи, ние буџетот погрешно и лошо го трошиме. Ние сме многу мала и многу сиромашна земја за да си дозволиме да ги пуштаме луѓето низ вода, посебно поради здравствени проблеми. Мислам дека Македонија не е толку сиромашна и буџетот не е толку во була или мал за да не можат луѓето да добијат здравствено осигурување. И тоа не мора сега фрчат ветување вакви апарати, онакви апарати. Јас моментално се расправам со мајка ми која што го искрши колкот во Скопје на травматологија на 50 пациенти, 2 сестри, 1 чистачка. Жал да ве фати, што попрво да направат? Не се само апаратите. Треба и онака имаме превработеност во администрација, а премалку вработеност во овие јавни служби како здравство, образование. Сите се жалат, на факултетите нема асистенти. Во болниците може би има доктори, ако младите бегаат поради страшните услови за специјализација, тие ни се обратиле нас, меѓутоа се уште постои тој страв. Ако никој нема да ви го реши, ако вие сами не застанете за овие работи. Меѓутоа да, државата сметаме дека би требало да издвојува повеќе за здравството, за сите да бидат покриени и со примарна и со секундарна и
терцијарна здравствена заштита. Генерално целата програма ви се темели за јакнење на јавниот сектор, значи сите јавни услуги да бидат на едно повисоко ниво, паралелно со тоа приватните институции ќе си формираат цени како што пазарот налага. Меѓутоа, оно што ми падна во очи, покренавте едно прашање за кое никој досега не го спомнал, посебно во кампања, а тоа е бесплатно полагање за возачка дозвола. Значи, дали ќе се вклопи тој концепт во средното задолжително образование, како на кој начин возењето автомобил како дел од културата? Па затоа што тоа не е дел од културата, дел од живењето. Јас лично не возам, не учествував во изготвувањето на тој дел, јас лично не возам и се користам со јавен транспорт. Како прво, ние би сакале јавниот транспорт, посебно во големите градови и во цел на намалување на загадувањето, да го добие примарното место. Меѓутоа, исто така да не се комерцијализира, затоа што сменета економијата. Многу луѓе мораат да патуваат на многу места. Не како што беше порано, како што работеа моите родители. Сабајле ке ве качат во автобус до фабрика и во 3,5 ке ве вратат назад. Сега многу луѓе треба да видат на многу места во текот на денот. И сметаме дека тоа треба да движењето на транспортот, овозможувањето на луѓето да учествуваат во транспортот треба да не биде проблем за луѓето. Иако јас лично, а и ние како партија сметаме дека многу повеќе треба да му се даде акцент на јавниот транспорт, квалитетен јавен транспорт. Што се однесува до полагањето возачки испит, значи друга концепција, меѓутоа во крајна линија бесплатна услуга. Да, тоа е, мислам, би се покрило со, како што беше порано, би се покрило од буџетот евентуално и мислам дека тогаш би имало и поголема контрола кој добива возачка дозвола. Да поразговараме малку и за земјоделците, источниот регион, третата изборна единица, земјоделците се со специфични култури и најавувате, односно планирате во програмата и откупни центри, тоа државни откупни центри или како организирано еден вид земјоделско производство? Може да биде во соработка и со приватниот сектор, меѓутоа како што гледате многу често се случува луѓето никој не ги советува и контролира колку од што да садат. Оваа година во Битолско-Крушевско ги испофрла пиперките. Лани преработувачите, конзервната индустрија увезуваше пиперки. Во моје Берово пред 2 години луѓето ги isfрлаа компирите затоа што некој мораше да заработи, увозник, огромни пари од увоз на компири од Полска поради руската блокада. Ме разбирате, ако веќе толков голем број на населението живее од земјоделие, а тоа би можело затоа што сме ние плодна земја за градинарски култури и икс други работи, би можело тоа да стане и посилна извозна гранка. Ако верувате доколку ние успееме да изведеме скапи, како малини или слично скапи свежи производи во европските, меѓутоа тоа не може земјоделецот да го прави. Земјоделецот можете да му овозможите, ние институтот за семиња го затворив, да му овозможите да сади плански, да му е обезбеден пласманот, а тој да сади и да не труе со пестициди, да си ја заврши работата најдобро што може. Затоа треба да постојат извозни трговски организации и ако веќе, како што реков, толку голем број од населението живее од тоа, би требало да се бори за... знаете, субвенциите во одреден случај тие им се помош. Меѓутоа, како што се покажа, нити се зголеми производството на храна, уште повеќе увезуваме, тие им се како некоја социјална помош, нити се она одредени за што се. Јас со земјоделци во Русинова се разбирам, јас не сакам, вика, зашто јас да го регистрирам тракторот секоја година, кога не е тоа возило за на пат, него за работа во нива. Зашто секаде на запад се субвенционира производот, кога сакате да го извезете за да се снижи цената, да сте поконкурентни. Ме разбирате, ние ги свативме овдека во Македонија субвенциите како некоја подкрепа социјална. Ништо не правиме со поттикнувањето на квалитетно земјоделско производство. Јас што познавам неколку души од помладиве кои што тоа како бизнес си го сватија, што се занимаваат со органско производство, одлично функционира.
Ме разбирате, меѓутоа не можете да очекувате од обичниот земјоделец сето и тоа само, да некој треба да дојде и да му помогне, да му каже што најмногу ќе му се исплати да сади, стратешки повеќе земјоделци едно исто да садат кога ќе дојде откупувачот да ги собере, затоа што не му се исплаќа на човек да се шета по цела Македонија за 200, 300 или 2-3 тона ваму онамо. Разбирате, стратегија треба да се има. А ние сме многу за тоа да тоа профункционира, тоа е една и исто така сметаме дека субвенциите не треба да ги добиваат големите компании, туку поединечните земјоделци, нив најмногу им треба помош. Се остава простор, а и тоа сум го чула сега, јас не можам да тврдам 100% дека е вистина, меѓутоа разговорот меѓу луѓето е дека преку тие субвенции се сифонираат пари за големи надвор од буџетот за големи бизниси кои всушност за ништо не ги користат, додека обичниот земјоделец останува со ситници, со трошки. Исто така, еве овде кога останаа рудариве во пробишти без работа, јас во Србија се сеќавам, сега тај ја препродадоа железарата на кинези, се обештетија луѓето со земја. Постоеше огромно парче земја, она Џумаилија што требаше со брата Рој да го земи и тие славни, неверојатни 20.000 крави да ги чува тамо, и во јануари тоа се продаваше. И сега разбрав дека ништо, многу нетранспарентно кому му се продало, со некакво надавање дел се продало. Зашто на овие луѓе кои што сега заминаа во Србија да работат, кои што копале под земја, не им се даде некаква отпремнина одштета во парче земја, па сакале тие работеле, сакале ја продале. Разбирате, таа земја е државна, не му ја одземате некому. Ме разбирате, а овде во Овчеполскиот регион постојано се жалат земјоделците дека сакаат да дојдат и ние нудиме да нив земјата да им се дава на закуп без пари, на подолго, под услов да ја работат. Ако некој сака да вади живеачка од тоа, велам, и вклопен во еден цел систем каде што тоа би било извозна гранка во Македонија, а не луѓето да си ги фрлаат производите, зашто секоја година. Знаете, тој див пазар нив не им помага воопшто. А доколку имаме некаква стратегија, кои гранки од земјоделието сакаме да ги развиваме извозно ли и секако, или за прехранбената индустрија, тогаш се би функционирало многу подобро. Целата програма на некој начин ви е насочена кон заштита на правата и подобар живот и стандард, условно кажано, на малиот човек. Па, тие се најмногу. Тие се најмногу, веројатно тие ви се и таргет група за гласање. Па и ние сме тие, да. Допирате до нив, мислам, како е комуникацијата, ве разпознаваат? Да. Еве денес во Велес одевме по улица и делевме флаери и ги наидовме на работници, не сакам да кажам, од една од странските инвестиции кои што чека автобус и од почеток некој се исплашија, не смеам јас ова да го носам на работа, нашиот флаер, толку се плашат да не ги избркат, ние им рековме, па прочитајте го и фрлете го. Само прочитајте го, информирајте се. Што нудиме? Додека некои други, да, сум чул за вас, супер сте, одлични сте, дај дај повеќе да однесам и на други. Така да, пробива. Ние имаме многу малку, ако сте го погледнале тој финансискиот извештај за првите 10 дена, мислам, ние сме потрошиле 83.000 денари. Следната најмала партија, најмалку што потрошила после нас е 200.000 денари. Толку ни се нас, меѓутоа се трудиме колку што е можно повеќе да допреме до таа таргет, иако исто така и многу млади се интересираат и ни се придружуваат, затоа што морам да ги спомнам и нив. Тие се според мене во најнезавидна положба, затоа што многу е тешко да сте млад човек во Македонија и кој што треба да напредува, да формира семејство, кога работите за никакви пари или ако сакате некоја поуспешна кариера, како лекариве, на факултет да работите или во адвокатска канцеларија, вие треба да поминете години и години на оние никакви 5-6 илјади денари и ако немате кој да ве подкрепи од дома, пензионерите главно, не можете да го издржите тој товар за да стигнете до поквалитетно да напредувате во кариерата. Ништо не им оди во прилог. Господјо Џонс, сигурно правите во партијата калкулации како ќе поминете на изборите на 11 декември. Патем сакам да кажам дека вашите политички средби ги замислувам како интересни, многу по-забавни од веројатно другите партии.
Но како говори вашата математика, колку реално може да очекувате представници во законодавниот дом и имате ли идеја, имате ли концепт што би било кога условно кажано би биле прашани за тоа дали ќе се приклоните на еден или друг блок, дали би можело да стане разговарате ли за тоа дали може да стане збор вие во крајна линија да одлучите кој ќе владе во наредниот мандат? Јас не би нагаѓала, јас не сум ни некој стручњак по тоа, да, секако некои калкулации и пресметки се прават врз основа на анкетиве што ги гледаме. Меѓутоа, знаете како е во Македонија, некогаш не сте ни сигурни ни во тоа, посебно по малите партии, затоа што кај поголемите процентот на промашување е помал, меѓутоа ние по малите малку сме оставени да пливаме во празно, меѓутоа излегува дека во Скопје како да ни се потврдени шансите да влеземе, иако се бориме и за другите изборни единици. Јас сум во тројка, каде што е најтешко за било кој опозиционер по традиција, меѓутоа мене ќе ми биде многу драго доколку нашиот она што сакаме да го направиме и нашиот глас допре до гласачите и луѓето во тројка и за тоа ќе бидам задоволна и доколку успееме нели понатаму да се прошируваме тука, затоа што сепак стварно сме многу млади и како што ви реков 2 месеци бевме на улица на протести и избориве се предвремени, не е идеална нели подготвеноста, меѓутоа такви што ме прашавте она во врска со постизборно, затоа што да, веројатноста се зголемува дека некој од нас ќе влезе во парламентот. Ќе видиме какво ќе, меѓутоа ние уште пред избори неколку недели претходно рековме дека во ниеден случај не би коалицирале со ВМРО-ДПМН, тоест партијата на власт. Затоа што целиве предвремени избори се поради кризата што се створи поради нивното и онака веќе долго владење, кој што и за кое што одбиваат да си ја прифатат политичката одговорност и за кој што сметам дека и овие избори се многу луѓе можат да се посомневаат во нив. Нели одите на избори со луѓе кои што се огромен дел во обвинение, во процес на обвинение и да се посомневаат нели во исправноста и праведноста на вакви избори. Ние тоа го рековме, а доколку успее опозицијата да се наметне, иако се оценува дека е многу тесно и велам многу е возбудливо сега, па луѓето се нервозни, па се напаѓаат едни со други, доколку нешто од нас зависи, секако дека ќе помогнеме во таа смисла. Благодарам што бевте дел од емисиите посветени на предвремените парламентарни избори и за гостувањето во Канал Плюс. Почитувани гледачи, тоа беше Марија Џонс, носител на кандидатската листа на пратеници во третата изборна единица од партијата Левица.